Според договорот од Преспа, стапија во сила и новите имиња каде што придавката македонски се менува со национален. Така, Македонската радиотелевизија е национална радиотелевизија, Македонската опера и балет е национална опера и балет. Долг е списокот. Сигурно ова ништо нема да смени во животот на граѓаните. Но наше е да провериме, затоа го имаме Ланчо на терен. Ништо вие немате на терен. Ајде, дечки, живееле. Ајде, живееле. Која што бе, Ланчо од Ѕвездо национална. Немам друга работа, ќе работам. Кој работи овде? Келнер, ела ваму, бе. Во оваа држава. Изволте. Слушај, ќе ни пуштиш уште една ваква национална салата? И виното од кај ти е? Национална каменица. Е, па за мене едно винце, а за Ланчо национално пиво уште едно. Значи, национално кажано, едно намештајче. Намештај, нели беше шприце? Е, па нели беше, да? Добро, ма. Значи, многу, многу ми се свиѓа вака кога ќе си седнеме тројцата, кога ќе си се напиеме. Но како било тоа национални шуми? Абе, како е, остај ти национални шуми. Луѓево си крајат национални дрва и ништо не можеш да им правиш тука, што е. Него не сме дојдени за работа, да ти викнам некоја песна, може? Може, бе, знае. Дечки! Ајде. Ајде, господа, повелете. Вакво, ај почнете ова, како се викаше, едно име имаме. А, таа повеќе не е на репертоар. Не. Повеќе не е на репертоар, а? Не, не. Е, па добро е она македонско девојче. Дечки, извинете, не можам да го слушам ова. Да прекинеме малку со вестите, само малку. Ацо, земи се.